Slavoni do produženije i uživame u jedna prekrasna folklorna prikazda. Imame ubav povod, ubav praznik, prekrasna praznična atmosfera. No, кога се работи за македонската песна, мислам дека не треба ни посебен повод, ни посебна причина. Песните се наше вистинско богатство, посебно ако се отпејани од бисер грла. Е тогаш тие се вистински мелем на душата. Бисер грла, бисерни песни и токму многу такви нанижани гирдани од бисерни песни се нашата гордост и нашата традиција. А кога станува збор за молитвата, молитвата е нашата најголема надеж, најсилното оружје со кое што сакаме да располагаме. Токму така и во овие празнични денови и во сите денови во тото наше живење и обстојување, молитвите не водат кон подобро утре, кон подобар живот. Молитвата и песната заедно може да ни го претворат животот на вистина во вистинска бајка, а ова, како што најави Орце, распејана сликовница, може да. Така да ја наречеме, може да започне токму сега. Ajda, oj me, ano, ajda, oj me, ano,
Jano, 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 de gidi bela, jano, jano.
кога пеат нашите бисерни грла, тие всушност раскажуваат. Секоја наша изворна песна бележи една животна судбина од минатото. И така имаме преглед во минатото кое што не сме го запознале, понекогаш може би само сме го слушале од нашите баби, од нашите дедовци. И нешто друго е интересно кога ги слушаме овие наши стари изворни песни, песни на народниот умотворец. Навистина, секогаш предизвикуваат убаво расположение, особено на вакви денови покрај семејната трпеза, топло во кругот на семејството. Така ќе продолжиме и понатаму во оваа музичка приказна. Да, и како што примитувате, почитувани гледачи, денешнава емисија ја реализираме во убав празничен народен друг со традиционални изворни песни, кои ги слушаме со нашите детни гости, популярни гости, Владко Миладиновски и Елена Андоновска, во придружба на млади инструменталисти, изворна група под раководство на Златко Миладиновски. Слушаме убави песни, слушаме убави музички содржини, затоа што нема ништо поубаво од песната. Песната е таа која што не весели, не воздигнува, песната не обединува.
se vratim od pečava golema. I te molam ti da shvatiš zašto tatko zagina. Eve sinko, ja se vratim, svatba da ti napravim. Христовото воскресение ги осветли вашите срца, а неговата бесконечна љубов ги благослови вашите животи и вашиот дом. Велик ден, има ли поубав празник? Особено кога го празнуваме дома, во кругот на најблиските, на своето семејство. Од се срце сакам да ви го честитам за многу години велик ден. Христос воскресе, навистина воскресе.
Thank you.
Во традицијата на македонскиот народ постојат голем број верувања, обичаи, песни и игри поврзани со празникот Великден. Несомнено, овој празник е еден од најомилените на македонското население. Така било никогаш, така е и денес. Ве поздравувам денес со убави стари македонски песни од мојот прв албум, кој е насловен Кој што ме чуе да пеам, во исчекување на мојот втор албум за пеало Славе Пиле. Да пееме македонци. Се сеќавам како дете, дека секојаш за Великден облекувавме нова промена или гардероба. Тоа остана и ден денеска. Е покрај тоа за овој празник, јас специјално за сите вас, спремив нова песна, која се вика Виена Лоза и која што премиерно денеска на овој голем празник ќе ја чуете. Поздрав за многу.
Почитувани, ова беше специјалното празнично издање на емисијата Folk Jukebox. Да уживаме во убавата празнична атмосфера, а овој празник, овие убави моменти да ги споделиме со најблиските. А ние ќе се заблагодариме на оние кои што се грижат за нашиот изглед. Бутикот Фокаво Фешен, градски трговски центар Скопје и секако бутикот Енџел кој што се наоѓа во трговскиот центар Бисер и во центарот на градот спроти Триумфалната порта. Да се заблагодариме на нашите прекрасни гости, да, оние кои што ни ја подготвија, ни ја отпеа и ни ја раскажа оваа музичка приказна Елена Андоновска и Владко Миладиновски, како и на придружбата, нашите пријатели, фолклорниот изборен состав од раководство на Златко Миладиновски. Драги пријатели, најголема благодарност и до вас секако за тоа што сте наши редовни гледачи. Уживајте во семејниот амбиент, во семејната трпеза, славете го големиот Великден, големиот христијански празник. Останете се убавите македонски песни во текот на целиот ден, а ние ќе ве отпоздравиме со еден лик и еден глас незаборавен, глас кој секогаш, секојдневно, во секоја прилика, а особено на празници, многу ни недостасува. Но не и неговите песни, бидејќи тој отпеа многу песни за се и за празниците, и за нашата земја, за неговата земја која што многу ја сакаше, за Македонија. Го слушаме Војо Стојановски и песната «Ќе ти дојдам на Великден». И да се поздравиме со христијанскиот поздрав, со кој што ќе се поздравуваме од Великден до Спасовден. Христос воскресе! Вистина воскресе!
si pojdo, star se vratim, live stojanke.